Бо, срцево, значи, ќе ми рукнит овде. Поздрав, фамилија, јас сум Никикс, добро овте во ново видео. Значи, денеска, луѓе, снимаме видео каде што јас вас, значи, јас вас ќе ве оценувам, а прво поздрав до овој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег НикиксФем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Сега станав, не ми замервите што изгледам сериозно ко Кинес. Значи, јас буквално сам си се роустам, не мора вие да ме роустате. Фолоунете ме обавезно на Инстаграм овде, така да, не знам што чекате, брзо, имам 810 со 27. Значи, буквално јутубериве на апарат. Вака се, јас ставив стори, као, дали сакате да ги погодувам вашите години во видео? И 90% да, 10% не. Нормално дека во видеото ќе се гледате, имам напишано, што значи дека јас ве предупредувам. Немојте се, сите што ќе сте во видео. После, ако јас ви искоментирам као на јутуберски начин да се позезаме, да се посмееме за во видеово, немојте вие после ми речете: „Никикс, избриши го видеото.“ Нема бришење, затоа што вие бевте сами одговорни, јас не дојдов и кај вас да стегнам, брат, туку, добро, не знам што се тресам олку, ама ајде, нема везе. Имаме овде да, а не, не ги чепкаме. Добро, не знам што ми е, денеска сум нешто природно весел. ВК Радаковски, прво ќе почнеме од горе. Брату, како тебе да те, ко немаш постој? Океј, имаше шанса да си во видео, така да, опа, добро, чупе. Иначе, чупе. Иначе, јас ќе оценувам само изглед као од 0 до 10 и ќе оценувам години. Сега некој ќе рече во коментари: „Ама Никикс, кој си ти да оцениш на некој како изгледа, што изгледа?“ Онака просто јутуберски начин, така да немојте да сватите као јас ако ви речам нула, дека сериозно сте за нула. Убо чупе, јас не можам да кажам не за ова. Јас би рекол да. Момичево ми се гледат као да имат дека едно 18 години. Мислам дека имат 18, не бе 18, што зборувам, 16 години ќе дам. И уба си, уба си, од 0 до 10, деветка. Опа, батево, опасен бизнисмен. Бам, видите како си е застанат? Немат кај да го удрите, види. Види како е застанат, немат кај да го удрите. За батево давам 17 години, не, 18 давам, пошто гледам кола, сигурно имат положено. 18 години и оцена за него немат. Пошто машки не оценувам. Па добро, добар сум, и постари ме прателе, не знаев за постари дека ме пратат. Убо, убо, убо момиче, не можам да кажам не, десетка, чиста десетка. Колку години имат, сега ќе видиме, мислам сега ќе видиме, као јас некој наученик, значи сега ќе видиме. Уба, не можам да кажам не, имат околу 15 години. 15 години, 2005-та, 14, дали 14 години, не знам, ама блиску сум бил. Ј Илиоска. Па сестро, како тебе да те оценам, ко не ми го имаш отклучено профилов. Момичево е мало, се глеат, мислам, она као кидара, кидара, ама пак ве сакам искрено, кидари сте сите и пак ве сакам, нема везе. Момичево ми се гледа као да имат околу 12 години, ама види го, не знам са, не знам шо е овој, ама ако е дечко, убав дечко си имаш фатено. Јас као нешто оценувам, значи дечко едно друго ова. Не замервите, значи денеска сум споулавен скроз. И ме гледате и по мене, се гледат уствари. 12, 13 години. Бо, срцево, значи, ќе ми рукнит овде. На ова слика е баш посебно уба. Момичево мислам дека имат 17 години, ако не се лажам. 15. Дали ме зезаш? Се шминкат ко за 19. Михај, о, не знаев дека колку ме пратат. Океј, Михаил Мишев, мислам дека има 24 и тој ни беше обезбедувањето на 28.12.2019, што се одржа тој митап со сите јутубери, тиктокери. Јована Грозданова. Убо момиче, убо момиче, ќе дам десетка, мислам денеска за женскиве сум тотално поштен, ќе кажувам, значи, озбилно. Така да би рекол десетка и колку години имат? Десетка. Не, шала на страна, мислам дека имат околу 12 години. Мацикс, Мацикс као Никикс. Значи се разбираме веќе со нејзе. Колку години имат? Не се гледат од блицов. Добро, добар сум. Значи, не, шала на страна, ја исклучив погрешка. Шала на страна. Мислам дека имат околу 14 години, бар така ми изгледа, или 13. Све кидари. Да видиме, Стевановска. Пу! Срцево, срцево. Јас мислам дека им би дал стотка на овие. Не, шала на страна, шала на страна, затоа што ќе излезет после некој ќе зеза то едно друго. Момичево мислам дека имат 17 години, ако не се лажам. Добро, Ники, среди се, па после кажи за другиве. Јас не би рекол не. Јас не би рекол не. Ќутите. Ќе ќутам затоа што ќе кажам нешто што не треба. Ојме на следен профил, најубаво. Камерманов мој, ако го немат отклучено камерманов мој профилов. Обавезно да го фоловните на Илиоски, значи долна црта Илиоски, долна црта, не знам јас како му е. Така да, најдобриот камерман, секој пат со мене. 14 години имат, не знам. Ама види од Зверов, затоа овај Звер има 17, сѐ уште една година и влегувам затвор, само ќутите вие. Видите какви јаки слики имат. Видите какви јаки слики имат. Значи, 14 години, јас би рекол. Се дали е точно, не знам. А таа ми беше камерманка. Милошовска 79. Не се гледа од Блицов. Не, по втор пат не е исто форава. 13 години. Кидари, ама пак ве сакам. Пак ве сакам. Жими се ви велам, жими се. У, бога ми е уба. Бога ми е уба. Јас би дал десетка и би дал 15 години. Јас за Батево ќе дам, значи, за овој овде во црвена јакна, што би се рекло, ќе дам за него едно поштена 17 години, значи, поштена бројка и ќе дам десетка дека изгледат. А за ова до него Батево ќе дам стотка дека изгледа, затоа што со мене се сликал, сфаќаш, заради тоа што со овај се сликал, стотка ќе дам. Би рекол 12 години, кидари, пак, ама пак најмногу ве сакам, еј. Значи, уште еден брзо, брзо, брзо. Океј, се изгледа деветка, имат околу 13 години. Така да, луѓе, тоа е тоа. Лајкнете за втора епизода, 90 лајкови прам, не, ова четврта епизода. Втора епизода прам, така да лајкнете, сабскрајбнете се, станите ние Geeks Fam, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. И ра па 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 и ра.